Никој не вели дека во деловникот нема одредби какви што ги прочитавте. Ама реплика на реплика, кога е претставник на влада, се однесува во парламентарните држави, тамо каде што имаме намера, тоа не е поезија, колега, тоа е парламентарна практика, само на законот. Ниту еден министер не може да анализира пратеници, да објаснува што било, туку цврсто да се држи до предлогот, до она што ќе го прифати, до она што нема да го прифати. Инаку, тоа е атак врз независното собрание. И тоа не треба да се дозволува, ако барем се фалиме со европските чекори. Еве, оставете ја мојата поезија, пуштете си вечер француски парламент, британски, па да видите како министрите се однесуваат тамо, оти иначе може претседателот да ги предупреди дека го нарушуваат интегритетот и дигнитетот и дека тие одговараат овде. Вие, јас не знам колку квалификации набројавте овде. Мене тоа не ме интересира. Не знам што било некогаш. Не не малтретирајте. Зборуваме за актуелна состојба. Зборуваме за актуелен закон. Држете се до тоа.